Раст на онлајн трговијата покажува спроведената анкета во првото тримесечие од 2018 година во Република Македонија, во која испитаниците се изјаснуваат за направените онлајн нарачки и купувања во последните 12 месеци. Во овој период нарачале или купиле онлајн 31,6 проценти, што како процент од интернет корисниците спрема 19,5 одсто во истиот период минатата година, претставува пораст од 62 проценти. Тоа значи дека 406.000 Македонци нарачале или купиле онлајн во последните 12 месеци. Струмичани со поделени мислења. Здраво, дали нешто онлајн имате купувано по AliExpress, по други страници вие? Не. А дали си запознат со страници AliExpress, eBay и некои други кај што може? Па, со Amazon сум запознат. Да, со Amazon, со тие страниците G2 за повеќе за игри, за такви работи. А дали вашите врсници купуваат онлајн повеќе? Дали порачуваат преку интернет наместо да одат во продавници да купуваат? Па тоа веќе во новото време и да. Сте купувале онлајн преку Amazon, преку AliExpress? Само што го купих. Дали онлајн сте порачувале? Да, да. Секојдневно. Од која страница најмногу? Од неговата најмногу. Често порачувате? Порачувам често, многу често. Македонците, како и минатата година, најмногу купувале облека и спортска опрема, но структурно со помало учество од минатата година. На сметка на тоа, повеќе купувале производи за домаќинство, храна и така натаму. Она што е особено значајно за е-трговците од Македонија е дека, за разлика од минатата година, кога имало 31,7 одсто, Македонците најмногу купувале од продавачи од земјата, дури 52,3 одсто. Ако во минатото доминантна онлајн трговија била кај продавачите од другиот дел на светот, најновите податоци на Државниот завод за статистика покажуваат дека Македонците доминантно онлајн тргувале од домашните е-трговци.